Две минимални плати не се доволни да се подмират минималните трошоци на едно четиричлено семејство. Пресметките покажаа дека во декември на едно семејство од двајца родители и две деца ученици им се потребни 56.522 денари за подмирување на основните месечни потреби. Доколку се спореди со минималните трошоци во декември 2022, пресметени според старата методологија, разликата е 13.359 денари. Анализирајќи ги последните три години, односно 2020 година, може да се забележи дека има континуиран раст на трошоците. Ако во декември 2020 година на едно семејство му биле потребни 33.696 денари, во декември 2021 година за истата намена биле потребни 35.042 денари, а во 2022 година 43.163 денари. Континуиран раст на трошоците се бележи и од почетокот на минатата година. Ако се спореди јануари како прв месец во годината и декември како последен месец во годината, минималните трошоци на едно четиричлено семејство се зголемени за 13.141 денар. Минималната плата според последното согласување изнесува 20.175 денари, а годинава според најавите на надлежните се очекува да се зголеми и во март, кога се прави согласување да изнесува околу 22.500 денари. Но и со овој износ две минимални плати ќе бидат малку за да се покрие синдикалната кошничка за декември.